Здраво! Денес низ серија чекори ќе ви покажеме како се прави објавување на неважечка дозвола за оружје. Секој документ кој е неважечки, односно изгубен или оштетен, треба да се објави во Службениот весник на Република Северна Македонија за да се спречи било каква злоупотреба на таквиот документ. Одиме на веб страницата на Националниот портал за е-услуги uslugi.gov.mk. Натискаме „Најави се“ и ни се отвара делот за најавување каде претходно сме веќе регистрирани. Во полето „Корисничко име“ го впишуваме нашето корисничко име, што вообичаено е наша емајл адреса. И во полето „Лозинка“ ја впишуваме нашата лозинка. Потоа кликаме на „Најави се“. Со завршување на оваа акција ќе дојдеме до страната на нашиот профил на Националниот портал за е-услуги. Овде ја бираме опцијата „Пронајди услуга“ и од подменито ја бираме опцијата „Лични документи и исправи“. Па одиме на следното подмени „Останати дозволи“. Гледаме дека ни се отвара една листа на електронски услуги и ја бираме соодветната услуга што сакаме да ја добиеме, односно кликаме на „Објавување на неважечка дозвола за оружје“, за да добиеме повеќе информации за оваа услуга. Потоа, откако ќе се запознаеме со деталите за оваа услуга, кликаме на „Аплицирај“, кој ќе не однесе на делот за поднесување на барање за оваа услуга. Овде од паѓачкото мени избираме јазик, при што со изборот на јазикот започнува процесот на вчитување на нашите податоци и креирање на барањето за електронската услуга. По вчитувањето на нашите податоци, порталот за оваа услуга ни бара да продолжиме надолу со пополнување на празните полиња, односно опис, број на дозвола и институција која ја издала дозволата. Следен чекор е да се кликне на „Поднеси“, при што ни се покажува веќе креираното барање и следен чекор е да се кликне на „Потврди“. Постои и опција да се зачува веќе креираното барање за покасно да се поднесе. Тоа се прави преку кликање на „Зачувај“, но и да се откаже истото со кликање на „Откажи“. Потребно е да се изврши плаќање во износ од 100 денари за оваа услуга.